што е... Македонскиот амбасадор во Романија Андреј Жерновски повикан на консултации во МНР брифираат извори за ТВ24. За сега не се откриваат причините поради кој е повикан на рапорт кај шефот на дипломатијата Муцунски, но според нашите извори официјален допис е испратен денеска, а се очекува Жерновски да пристигне во Скопје на почетокот на август. Телевизија 24 го контактираше Андреј Жерновски, кој во моментот е во Букурешт, каде што ја извршува должност амбасадор. Кратко одговори дека согласно интерните процедури во министерството не смее да дава изјава без претходно добиена согласност од кабинетот на министерот Муцунски. Жерновски пред амбасадорската функција во Романија беше и заменик министер за надворешни работи во времето на Никола Димитров, поранашен лидер на Либерално-демократската партија, подоцна и член на СДСМ. Тоа е четвртиот амбасадор кој е повикан на консултации кај новиот министер за надворешни работи Тимчо Муцунски. Деновиве во Скопје се очекува да се врати и Бесијан Ахмети, внукот на Али Ахмети, кој во Брисел ја извршува функцијата прв секретар на македонската мисија во ЕУ. Од МНР брифираа дека министерот Муцунски вчера го подпишал барањето од Министерството за економија за враќање на Ахмети, поради како што вели новиот министер Дурмиши не покажал резултати. Инаку во Министерството за надворешни работи изминатиот период на консултации беа повикани тројца амбасадори. Македонскиот амбасадор во Италија Весел Мемеди, амбасадорот во Албанија Данчо Марковски и македонскиот амбасадор во Обединетите нации Любомир Фрчковски.